Dobar dan. Ova učebna godina vo Државно средно општинско Државно средно училиште, Регионален центар за стручно образование и обука Киров Бурнас, планирано е да запишеме 397 ученика во 13 паралелки, од кои 10 на македонски настрана јазик и 3 на албански настрана јазик. Во нашето училиште, бидејќи е стручно, имаме 4 струки, и тоа земјоделска ветеринарна струка, машинска струка, хемиско-технолошка струка и лични услуги. Во рамки на овие струки имаме 12 профили. Оно што новина за прв пат во оваа година во нашето училиште ќе се случува е тоа што ќе отпочнеме со, ќе воведеме дуелно образование. И тоа дуелно образование во сите од наведените струки. Фактички, во нашето училиште ова учебна година ќе имаме можност, планираме да запишеме 5 паралелки дуелно образование. Новина уште во нашето училиште е што ова година ќе воведеме еден нов профил, а тоа е профилот каросериски механичар од машинска струка. И до сега нашите ученици практична настава изведуваа еден дел во училиште, еден дел во компаниите. Но со воведување на дуалното образование се надеваме дека многу повеќе ќе постигнеме и ќе дадеме поголем акцент на практичната настава, затоа што се зголемува бројот на часови по практична настава и престојот на учениците во компаниите. На тој начин учениците ќе можат на подобар начин да се запознаат со практичниот дел кој што се одвива во самите компании. Се надевам дека учениците од 9 одделенија кои што завршуваат во нашата општина ќе се пронајдат во некоја од овие профили кои што ние како училиште ги нудиме. Нараспологаме со соодветна опрема, капацитет, ресурси. Имаме стручен наставен кадар кој што секогаш е тука за учениците и вложува максимум за да им го пренесе своето знаење и за да може да создаде ученици кои што ќе бидат подготвени да по завршување на училиштето започнат со работа во секој во својата област. Да создадеме ученици кои што ќе располагаат со стручност, вештини, знаења и компетенции. Овдека на овој отворен ден во нашето училиште присутни се поголем дел од компанији со кои што ние соработуваме. Присутен е тука и градоначалникот, представници од општината, представници од МОН, кои што и досега беа, а се надеваме дека и понатаму ќе бидат наши големи поддржувачи, за да можеме нашиот воспитно-образовен процес да го завршиме на најдобар можен начин, за што ние како училиште навистина од срце им благодарни.